Почуваме съвестите, почитувани гледачи. Кученията скитници, сведоци сме дека представуваат голем проблем не само во Штиптуку и во сите останати обштини. И додека да се реши овој проблем со кученијата скитници, некој се сетил да го спроведе најнехуманиот, најнечовечкиот начин. Расфрлан отров во штипската населба Сенјак, труп на куче до контейнер, а околу него мачки и кучиња. Грозоморната слика денес ги вознемири жителите на оваа населба. Труп од куче до контейнер, а околу него мачки и кучиња. Ово утринава го регистрираше нашата камера, откако на социјалните мрежи се појавија информации дека во една од најголемите штипски населби Сенјак од вчера е расфрлан отров. Отровите на јавни површини се опасни за сите, посебно за децата, коментираат штипјани. Не е добро тоа, нормално, меѓутоа многу, многу има доста и кучиња напаѓаат. И луѓето се плашат од тоа и затоа и го прават, меѓутоа не е добро. Тоа не треба, а директно ја веќе ви покажам погледните. Куче, умрено, парлено. Расфрлањето на отров не е решение, сметаат штипјани кои бараат општинската власт да преземе поголема одговорност во решавање на проблемот со кучињата скитници. Кастрират да се надуват, тоа и ветеринарните станици, доктори нека помогнат. Тоа е, например, за ни ем хумно, ем за нас ке спадне хумно, нема да не напаѓат, нема да ги гледаме во вакви. Иако општина Штип има подпишан договор со Шинтерска служба, по штипските улици може да се забележи дека бројот на кучиња скитници е се поброен. Но во меѓувреме, општината почна да гради и стационар со капацитет од 18 кафези, со што ќе им се обезбеди похуман третман на овие кучиња. Новиот собственик на рудникот за олово и цинк Саса, Македонска Каменица, пред владата, локалните власти и бизнис секторот ги представи своите идни планови и заложби за рудникот, од кои екзистираат околу 700 семејства од Македонска Каменица и од околните населени места. Пред представниците на владата, собранието, локалната самоуправа, бизнисот и академската заедница, членовите на бордот на директори на Централ Азија Металс, новиот собственик на рудникот Саса, ја представија својата визија за едниот одржлив развој на најголемиот рударски комплекс во земјава. Импресионирани сме од досегашните достигнувања на рудникот Саса, од неговиот потенцијал за понатамошен развој, како и од посветеноста, искуството и знаењето на вработените, што уште еден показател за квалитетот на техничкото образование и експертизата во областта на рударството во Македонија. Председателот на бордот на директори на Централ Азија Металс, Ник Кларк, потенцира дека компанијата, како нов собственик, ќе продолжи да вложува во развојот на рудникот преку примена на современа технологија и најдобри меѓународни практики и стандарди во рударството, при што особено ќе се води сметка за здравјето и безбедноста на вработените, како и за заштита на животната средина. Дополнително, Кларк нагласи дека рудникот веќе постигнал 495 дена без повреди на работно место. Раководството на Централ Азија Метал се децидно дека рудникот Саса ќе продолжи да обезбедува и стабилност на работните места за околу 700 вработени во компанијата, а ќе продолжи со реализацијата на голем број обществено одговорни проекти, важни за просперитетот на локалната заедница. Како тим составен од професионалци за рударство, нашата пределба е долгорочна да го развиеме рудникот Саса и со тоа да придонесеме за развојот на македонската економија, застапувајќи го концептот на обществено одговорно рударство. Многу меѓународни финансиски институции ја поддржаа нашата одлука за купување на Саса и затоа нашите резултати ќе бидат наблюдувани одблизу и со голем интерес. Се надевам дека нашиот успех во иднина ќе поттикне и други странски инвестиции да го следат нашиот пример и да вложат во Македонија. Централ Азија Металс е компанија од рударската индустрија што котира на лондонската берза. Во ноември 2017 година компанијата го купи рудникот за олово и цинк Саса во Македонска Каменица, а исто така е собственик и на проектот за експлоатација на бакар Кунрад во Казахстан. Додека расте бројот на дечињата со говорни проблеми, се намалува бројот на логопеди.
Оваа професија е дефицитарна и државата треба подитно да изготви стратегија со што овој проблем ќе се свати посериозно, алармираат логопедите. Во постојан расте бројот на деца кои имаат проблеми со говорот. Дури 60% од децата од предучилишна возраст се соочуваат со говорни проблеми. Според надлежните, развојот на говорот кај децата не е во границите и потребни се задолжителни третмани кај логопеди. Што е навистина алармантно и загрижувачка. Нели, овде зборуваме може би за многу мали проблеми, но станува збор за тоа дека развојот на говорот не е во границите на она што значи нели правилно говорно развивање на дечињата. Воспитно образовниот кадар кој што работи во градинката постојано го следи и се трудиме колку што можеме нели да работиме на правилниот изговор, на правилната артикулација и дискриминација на гласовите. Според логопедите проблемот се должи на постојаното седење пред компјутер, како и намалената конверзација помеѓу децата и родителите. Бразиот ритм на живот наложува голем дел од родителите читањето на сликовници и книги да го заменат со видеоигри или клипови кои децата можат да ги гледат на YouTube. Употребата на детската литература, на различни списанија, детски книги, сликовници, за жал, многу малку е во употреба во денешно време. Сите нели ние гледаме децата да не бидат добри, смирени, може би и самите родители правиме грешка со тоа што сакајки да ги задоволиме нашите дечиња со оно што значи нели нивна потреба, што може би ние си ја замисловаме како нивна потреба, дека телефонот е нивна потреба, а всушност не е. Многу малку време се посветува на читањето, на разгледувањето. Еден наш совет е купувајте сликовници, купувајте детска литература. Иако расте бројот на деца со говорни проблеми, бројот на логопеди кои работат со ученици во градинките и училиштата е минимален. Потребна е стратегија со која овој проблем, недостатокот од кадар и бројот на деца со проблеми во говорот ќе биде решен. Продолжуваме со екологија. Регионалниот систем за управување со отпад треба да ги реши дивите депонии, а изградбата на регионалната санитарна депонија е она што европските директиви го бараат за грижата за непосредната животна околина. Источниот и североисточниот регион во Македонија предничат со реализираните еколошки проекти во врска со регионалните депонии. Последната средба во врска со изгледа на регионални депонии во Република Македонија, на која учествува представници од владата, од Министерството за животна средина ЗЕЛС и Обштините, се расправаше за проектите кои фаќаат во видување на регионалниот систем за управување со отпад. Инаку, Источнопланскиот регион, односно Источно и Североисточниот регион во Македонија, предмечат со реализираните проектни активности во врска со изградбата на регионалната санитарна планска депонија. Обезбедени се средства од фондовите на Европската Унија за проектите кои ќе изнесуваат околу 40 милиони евра. На оваа средба беше доставена информација за состојбата на воведување на регионалниот систем за управување со отпад за територијата на цела Република Македонија. Имено, ние имаме 8 плански региони и за овие плански региони беше представена состојбата со воведувањето на регионалниот концепт. Како најнапред отидени во целокупната ова работа се источниот и североисточниот регион, каде што ние припаѓаме. Ние, значи, ги имаме досега завршено сите проекти кои што се неопходни за почнување на реализација. Најпрво се одржа обуки, односно имаше проекти за јакнење на капацитетите за управување со отпад на државно и на локално ниво. Потоа се изработи проектот за набавка на опреме за собирање и транспорт на отпад за источен и североисточен регион. Се заврши исто така проектот за набавка за затворање на несоодветните општински комунални депонии и на другите депонии. И се заврши проектот за студијата за изводливост и сите други студии за животна средина, за придобивки, како и тендерската и техничка документација за изградба на еден регионален центар за преработка на отпад.
Секако за целосно имплементирање на проектите кои се поврзани со регионалните плански депони, ќе треба да се формираат и посебни фирми кои ќе го собираат отпадот и ќе ги расчистуваат дивите депони. Тука ќе биде ангажирана и механизација. За целокупната наша потреба за регионалниот систем за управување со отпад имаме обезбедено средства. Единствено за општините останува, тоа сме ние 11 општини плюс Свети Николе и уште 6 општини од североисточен регион, да се погрижиме за она што ќе биде понатаму наша општинска собственост. За ние, например, по тоа се вкупно треба да обезбедиме средства за регистрација на 39 возила, кои ќе ги добиеме за транспорт на отпадот, и за експроприација на земиштето, каде што ќе зафати идниот регионален центар, односно регионалната инсталација, и за претоварните станици се разбира на каде што има приватно земиште. Оно што треба обштините да го направат е да знаат како ќе треба да управуваат со отпадот и како да го прибираат и селектираат отпадот, доколку обштините неки можат да одговорат на потребите за проектните активности, тогаш ингеренциите доаѓаат од страна на владата. Што се однесува за источниот и североисточниот регион, се знае депонијата треба да биде во атарот на селата Мечковци и Арбашинци во регионот на Свети Николе. Ке добили домот за стари лица судска разрешница? И повторно неисчистените оджаци им создаваат полни раце работа на пожарникарите. Пожар во куќа изби вчера во 19 часот и 30 минути во населбата Караорман. Огнот ја зафатил кровната конструкција. Интервенирала Штипската противпожарна единица со две возила и 5 мина пожарникари, пошто пожарот бил изгаснат. Причината за пожарот најверојатно е неисчистен оджак. За среќа повредени нема. Инаку, изминатава недела штипските пожарникари интервенирале дури на 11 пожари, од кои 5 на запалени оджаци. Неисчистените оджаци биле причина за интервенции на пожари на улиците Ванчо Прке, Сремски фронт, Енгелсова, Љубен Иванов и улицата Сутјеска. За другите актуелности. Пензионерите очекуваат судската разрешница за домот за стари лица до крајот на месецот. Очекуваат подршка од Сојузот на пензионерите и од Штипскиот градоначалник за да се доизгради овој дом во кој треба да се сместат околу 120 пензионери. Штипските пензионери очекуваат на 30 март да се објави пресудата за домот за стари лица, пошто ќе можат да продолжат со постапката за градење на домот, но и изнаоѓање на дополнителни средства за негова доизградба. Очекуваме конечната одлука на 30 март дека судот ќе донеси одлуката за да можеме да наставиме и 120 наши пензионери да ги збринеме така да уживаат во третата доба. Захариев забележува дека поддршка имаат и од Сојузот на пензионери за да се обезбедат средства за доизградба на домот за стари лица. Ние сме први на ранг листата за да се домот доизгради, бидејќи само нашиот дом е во изградба, другите се во перспектива. Така да и Сојузот е заангажиран, воедно ни дава и поддршка градоначалникот на општина Штип, господинот Благој Бочварски, така и тој ќе се заземе да најдеме инвеститори, да најдеме тоа, бидејќи ние сме при крај со финансиите. Штипското Сдружение на пензионери има план ова година да изгради два пензионерски клубови во урбаните заедници Славчо Стојменски и Васил Доганџиски. Продолжуваме со земјоделство. Подпишани првите договори за користење на средства од ИПАР-2 програмата. Од Министерството за земјоделство годинава најавија два нови огласи за поголема искористеност на средствата од Европските земјоделски фондови. Четири договори за користење на средства од програмата ИПАР се подпишаа денеска со платежна агенција. Одобрените проекти кои ќе добијат поддршка за реализација се за третата мерка или за инвестиции во основни средства за преработка на земјоделски рибни производи. Регионалниот центар за поттик и развој на земјоделството во Штип изработи само еден ваков проект.
Истојат во два наврати бил контролиран, но не се најде во првата група за подпишување на договор со платежна агенција, што не значи дека нема да се најде во следната група на подпишани договори. До сега најголем интерес за програмата ИПАРД земјоделците од истокот пројавуваа за набавка на нова земјоделска механизација. Интерес има кај земјоделците, најмногу аплицираат за набавка на земјоделска механизација и опрема по мерка за поддршка на примерно земјоделско производство во земјоделски стопанства. Помал интерес има во втората мерка кај што се преработките на земјоделските производи и најмал интерес има во мерката за рурална диверсификација. Од истокот за средства од ИПАРД на последниот оглас конкурираа 59 земјоделци. 13 апликација од вкупно 17 на земјоделци во Штипско се за помали инвестиции до 10.000 евра во примарното производство. Три апликации се на компанија од земјоделскиот сектор кои конкурирале за проекти до 50.000 евра, а само една апликација за мерките за преработка. Останатите проекти се на земјоделци од Берово, вкупно 10, три апликации се од Пробиштип, од Кочани 7 и 4 во Виница. Лани се објави само еден оглас од ИПАР програмата. Годинава од МЗШВ најавуваат два нови огласи за поголема искористеност на средствата од европските земјоделски фондови. На располагање на земјоделците до 2020 година за инвестиции во агророт и стојат 60 милиони евра. На последниот оглас за средства од ИПАРД конкурирале над 1600 земјоделци во државата. Со следнава вест одиме во Кочани, а таму возач удрил во пешак на улица. Сообраќајната незгода се случила вчера предпладне на улицата Роза Петрова, кога 60-годишен жител на селото Борилчево, управувајќи возило Пежо, удрил во 14-годишно девојче кое ја преминувало улицата. Во незгодата девојчето се здобило со телесни повреди и од здравствениот дом во Кочани е препратено во Штипската клиничка болница, а оттаму и во клиничка Центар Мајка Тереза во Скопје. Увид на местото на незгодата извршиле полициски службеници од Кочанската полиција. За сите љубители на уметноста, а по повод предстојниот празник на жената 8 март, утре вечер во организација на Комисијата за култура при Општина Штип, во фајето на Центарот за култура Ацо Шопов ќе биде отворена изложба на која ќе бидат изложени дела на 5 сликарки од Штип и 4 сликарки од Виница. Утре во 19 часот во Домот на културата во фајето ќе биде отворена изложба на слики на 9 сликарки, жени кои се бават со оваа убава уметност, 5 од Штип и 4 од Виница. На тој начин ние го започнуваме регионалниот проект за регионална соработка помеѓу културните институции во овој источен регион. Организатор е Центарот за култура на и Домот на култура при Општина Штип и Комисијата за култура при Советот на Општина Штип. Нова манифестација ќе присуствуваат и градоначалниците на Општина Штип и на Општина Виница и ќе има Марија Кукубајска, нашата позната поетеса, ќе има есеј посветен на жената. Виничката печатена архива е збогатена со првата збирка поезија на англиски јазик на средношколецот Марко Манасиев. 15-годишниот Марко Манасиев од Виница е момчето кој својот талент за поетско изразување. Наместо на македонски, реши да го креира на англиски јазик. Пред 4 месеци својата буја инспирација ја преточи во стихови, па стиховите во песни и за краток временски период неговото творештво се сублимираше во прво печатано авторско дело. Со поддршка на неговата фамилија и од неговата класна Емилија Павлова, Марко викендов својот скриен талент, своите ставови, размислувања за средината во која живее, ги сподели со неговите врсници, но и со пошироката јавност. Како мало имам афинитети кон пишувањето и на англиски напишав поезија затоа што полесно ми е да се изразам и многу сакам англиски. На англиски првата песна пред околу 4 месеци да се рече, а пишувам уште како мало. Поетската збирка е напишана на англиски јазик, за многумина тоа може да биде хендикеп, но Марко избрал токму на овој универзален јазик да ги сподели своите емотивни приказни, рече промоторот Орце Павлов. Не може тоа да биде толку речено, ставено на картија и да представува следоштво за миг
за един момент на креация на млад човек, който преди поезията се обидва да прие една активна катарза, да се случи с всичките аспекти на днешна екзистенция или неекзистенция, както сякаш. Зато ще се пише на поезия, която в днешно време е тежка субкултура, става тотално на маргините на един свет, който ще е материален и който ще отрича като капиталът и материалното се забърва на подредени духовни аспекти и размисли. Беше изключително много на едно свежество, на един момент на съзреванието на Марко биде повековечен. Впечатлението на първата английска стихосбирка в архивата на община Виница беше комплетно покриена от приватна компания. Во минутите за спорта вечерва, футбол, обојка и борење. Денес се одиграа надпреварите од првото пролетно коло во втората македонска фудбалска лига Исток. Екипата на Брега Тиквиш 1 спрема 0. На изборното първенство на Македонија за пионери и се предо 23 години, што се обрежда на Радовиш, ще се препорачи и членове на Балканици на Олимпија постигна отлични резултати. Екипата на Лурија, Балкани, Стефани, Сима, Олимпија, Бара, Носи, Чини, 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 Той беше на гора Турси, колега Мато Стоян. Тяга на Сифа беше първа категория до 97 килограми, а втори беше Васи Спасов. Първа категория до 41 килограми беше Стефан Штеров, като удари Димитров, две категория до 52 килограми. Втори на своята категория беше Йокан Мамудов, дойде на трето место на своята категория Асурия, Мена Панев, Мирта Стоянов, Стивен Ангелев, Виктор Саздовски, Андрей Гадинов и Серхан Шетиров. Първото Олимпия, Мишел Николев, беше от първото место на категория 125 килограми, а трето место на своята категория Сурия, Дарко Даров, Петър Тедов, Александър Донев. Накрая една наява за сите любители на отбойката. Утре среда во Штипке има двойна отбойкарска програма, на која машката и женската екипа могат да студим и отиграат първите четвърт финални срети во рамките на Машката и женската отбойкарска екипа могат да студят за сега успешно на стъпилата на отправането на Централния клуб. В отбойната от чета финалните средби в рамките от клуба на Македония, утре среда в Штипки има двоен програм, областта ще се бъдат два отбойкарски натревари. Най-първо в спортската сала Йордан Милко се пътва до 18 часа и 30 минути, ще се срещат Машката екипа на улица Студент, която за противник е дойде екипата на Бореца Вранец. Веднъж пото е вестата сала, но се почете в 19 часа и 30 минути, ке се срета с женските екипи на Угода Студент и на екипата на Янта Валея от Скопие. Ове ке видят трени на превари, а ревал средбите ке се отиграят следната неделя. И следвате вестите, че ни гледаче. Благодарим за